Ова е она кое што го отвараше Мицкоски у понеделникот, еве четврток сме, уште не работи, не функционира. Ова е слично како и со оној студентскиот дом кој што наводно беше реновиран и ќе беше и беше пуштен во употреба. Спортската сала на Воената академија. Ама брат, овдека кај е спортската сала? Абе не работи. А кај е? Па тамо понатака. А зашо ја отвараш? За да не работи, валјда, не знам. Логиката беше, нели, да отвориш да работи. Аха. И да тренираат луѓе, да вежбаат. Значи не се користи, сакам да ти кажам. Аплаудира ли ти 81,9? Бунтурот беше прв што аплаудираше. Аплаудира ли ти 81,9? Браво, браво. Да. И сега? Сега ништо. Сала нема. Сала Е, јеби. Не работи. Па не работи. Значи ја нема. Вака добро изгледа. Да. Нешто сработиле. Ова на што ти личи вака? На што На трло. Они уствари отвориле спортска сала на отворено. И што е спортска сала отворено? Е па, се залетуваме и скокаме преку ограда. Баш кај што оваа оградата може да биде мултифункционална. Може да биде гол. Сега наместо јажиња на ринг, ова брат. Мрежичка. Да, овдека ќе вежбаат сериозни кандидати за полицајци. Ако не изнервираат и ние ќе окупираме да. Газа. Може и перени, кога ќе ги исперат теписите, на пример, оп, А, да. Па мултифункционална. Мултифункционална е салата спортска. Теписите ќе ги стават, ќе ги тепаат теписи и тоа е физичка активност. Може и тенис да се игра, на пример.